Со претставата „Моето кралство“ на Јулијана Мирчевска, во изведба на Театарот „Бабец“ од Битола, вечерва започнува шестото издание на Интернационалниот детски театарски фестивал „Битолино“. На овогодинешниот фестивал во Битола во наредните три дена гостуваат театри од Белгија, Албанија, Русија, Ерменија и Франција. Традиционално, фестивалот „Битолино“ започнува токму на роденденот на Театарот „Бабец“. Брендот „Бабец театар“ и „Битолино“ се запишаа веќе со златни букви, во тоа сме сигурни, во историјата на македонскиот театар. И, па, ќе направиме сѐ оваа приказна да продолжи, ќе направиме нови проекти и мислам дека ќе создадеме многу радосни мигови за сите деца во градот. И токму затоа ова издание на „Битолино“, кое носи една многу јасна и недвосмислена порака, порака која ќе биде мото на седмата сезона на „Бабец театар“: „Кога ќе пораснам, сакам да бидам мало дете“. Покрај отворањето на фестивалот, честа и да го затвори овогодинешното шесто издание на „Битолино“ му припадна токму на Театарот „Бабец“, со перформансот насловен „Дојдовме“. Покрај тоа што се работи за детски театарски фестивал, ова се претстави кои мислам дека на секого ќе му дојдат добро да ги види. Значи, ова се сепак претстави за целото семејство. Така да, од сѐ срце ги поканувам битолчани да ни дојдат, да се дружиме, да избегаме од суровата реалност и навистина малку да фантазираме, да се опуштиме и да сонуваме, да сонуваме нешто убаво. Тоа може само со театарот. Во рамки на фестивалот, на вториот ден ќе се одржи и работилница која ќе ја предводи Јулијана Мирчевска, која е под наслов „Невербалната комуникација во театарот“. Фестивалот „Битолино“ се организира со финансиска поддршка од Министерството за култура.